Над 80% веруваат дека јавните набавки се коруптивни. И тоа од 2019 до 2022 процентот пораснал за 15 до 20%. Тоа ли е европски? Вие ли сте европјани, па сега нас ќе не убедувате во тоа? Што знаете вие од Европа да не убедувате нас? Која реформа сте ја направиле? Што има европски во тоа што му давате на некого куќа за 500 евра квадрат да влезе во коалиција? Што има европски во тоа што првиот заменик купува 138 квадрати во центарот на Скопје за 100.000 евра, за 700 евра квадрат, кога вреди пет пати повеќе? Па вие ли ќе ни кажувате за европски? Ве молам, дајте веќе, мислам, стварно е фрустрирачки човек да ве слуша. За наместо Скопје Блаце да го завршите автопатот, 2 километра сте завршиле за 5 години, 100 казина сте отвориле, кои што господинот што седи до Ковачевски со име тајкун од Чаир Артан Груби зема провизија, тоа е европски. И сега тука ќе се убедуваме ние во нешто дека вие сте проевропска коалиција. Каква проевропска коалиција, ве молам? Вие сте проеврокоалиција само заради еврата.